адреса ја напиша. Каков идиот, човек. Оди прави таму колачиња. Чекај, зашто да га збориш, се крие човекот доле, декодира. Чекај, извини. Под маса. Шунка ли ги даваше тие изјави? Да, брат. Да. Ти знаеш ли дека Word документите имаат IP адреса? Каков гениалец е тоа, нели? Мислам дека она сештолог, човек што се разбира у се, така? Види, он се разбира у се што ќе го држи у фотеља. Или, значи, у ништо. Да. Тоа е најлошо. Значи, не би да навлагам сега во Дајме малце да почнеме позитивно. Вчера успеавме да го срушиме интернетот. Па што има попозитивно? Па збориме за ликови кои што се 20 години у политика и немаат што да се пофалат дека оставиле позади себе. Еве, ја не знам. Е, па како немаат, открил дека Word документ има IP адреса. Како нема ништо оставено позади себе? Па повеќе го памтиме дугачко време. А види, ја преска проверував на Microsoft официјално што пишува, нели, Office пакетот Word е креиран од нив као софтвер, таму никаде не пишува дека Word документ може да има IP адреса. Со цел памет го проверуваше Шунка што збори. Не го гледаш дека импровизира? О, Господе Боже. Човеков е тотален фейк, бе, човече. Продаваат басми 20 години и он и оној кичевчанецот, како го вика? Антонио. Моќник. Не, Моќник го викале. И Ај, ќе те оставам од USB-то да прочиташ материјали, да не, дали е пошто декодирано? Антонио, да, еве го чекаме да се декодира USB-то. Чекај малце, чекај малце. За Антонио. Дај на кратко само. Филип. Молам. Цел живот си у ВМРО, со дел од тие луѓе си и современик, нели? Заедно сте почнале у партија. Е, нешто И претходник. И претходник, добро. Што има направено Антонио Милошовски за партијата, што има направено Александар Николовски за партијата, и ако нема направено за партијата, што има за држава? Кај пуцка у подрум. Како бе? Па нека и И струјата, ма. Електризирана атмосферата во студиото на Инфо. Не, бе. Се пуни сме со електрицитет и навој. Се наелектризира. Че го чекаме USB-то да се декодира. А ова изда од USB-то е. Брат, да не ти дале тебе USB од она што е кила писи? USB? Да не ни инсталираат овај некој вирус Види, тоа, у системот. Пази, ако сте го земале од Талат Џафери USB-то да го декодирате, тоа може и да Не, ова мене ми го прати свиркач. Да пукне. Да пукне вообще. Не, мене ми прати свиркач денеска USB, ама ми кажа дека треба да се декодира и дека треба да убацам PC од Будимпешта, тоа како се вика, IP на PC, и дека ќе го декодираме и сега пробуваме да го декодираме, па да видиме што има. Да, едно прашање.